Сојузот на синдикати на Македонија за висината на минималецот ќе одлучува во среда на состанок на Советот. Колку овој пат ќе се побара да изнесува минималецот е неизвесно. Ниту 500, ниту 600 евра е висината на минималецот која Сојузот на синдикатите на Македонија може да ја побара на состанокот. Можеби таа ќе биде и 700 евра, со оглед на изменетата социјално-економска состојба и зголемените животни трошоци. Изјави Љупчо Радовски. Радовски за телевизија Стар не сакаше да прејудицира и што, но и кога ССМ би презел доколку нивните барања бидат одбиени, односно не постигнат договор со бизнис заедницата. Едноставно, јас не можам да ги претпоставувам одлуките од состанокот. Можеби протести ќе има наскоро, можеби напролет. Сѐ е неизвесно, но и можно. Претпазливо објасни Радовски. Од друга страна, бизнисот нуди 463 или 66 повеќе од сегашните 397 евра. Ако гледаме висината на минимална плата во однос на просечна плата во Македонија и во однос, да речеме, на бруто домашниот производ по жител, таа е една од највисоките во Европа. Затоа што нема друг начин како да ја споредите висината на минималната плата од држава во држава, затоа што се различни степени на развој и нивото на бизнисот во државата. Така да, во овој момент, гледајќи тие критериуми, македонската минимална плата одговара на висината на просечната плата. Со тоа што евентуалното зголемување, како што бараат синдикатите, на 36.000 денари, би било проблем за некаде десетина сектори во Македонија кои имаат сега просечна плата околу 30.000 денари, испод 30 или околу 30.000 денари. Тие сектори, ако ги ставите сега 36 минимална, ќе треба од првиот до последниот работник сите да земаат минимална плата. Такво водење на компании не е возможно. Од владата порачуваат дека решението треба да се бара преку социјален дијалог во рамки на Економско-социјалниот совет и дека за неа секој постигнат договор е прифатлив. Според законската формула, усогласувањето на минималната плата во март 2026 година би донело зголемување од 6,5 до 7%, односно дополнителни 1500 до 2000 денари, значително под барањата на синдикатите и под регионалниот просек.